Според многубројни истражувања, голем дел од мажите веруваат дека кодовите за машкост се променети во последните 10 години. Денеска мажите ги прават секојдневните домашни работи исто како и жената, што не било случај во минатото. Се грижат за своите деца исто колку и нивната мајка. Да се биде маж не е толку популарно како порано. Во последно време, сѐ повеќе сме сведоци на мажи кои сакаат да поминуваат време во кујната. Многу џентлмени имаат посебна страст кон готвењето и тоа им причинува огромно задоволство. Кога за некого ќе слушнете дека е гастросексуалец, се мисли на една цела нова генерација на мажи. Иако овој збор сѐ уште не е официјално признат во светскиот речник, сепак асоцира на тоа дека мажите денеска поинаку гледаат на готвењето и на нивните навики. Гастросексуалци се мажите од 25 до 44 години кои што живеат активен животен стил, патуваат низ светот, вредни се и уживаат во готвењето. Главните виновници за ова се Џејми Оливер и Гордон Ремзи. Нивната слика за нормални, модерни мажи, кои не се помалку мажествени за тоа што готват, ја претвори перцепцијата кај другите мажи, кои сега готвењето го доживуваат како мачо активност во која можат дури и да го изразат својот натпреварувачки дух. Мажите кои готват се многу попривлечни за жените отколку оние кои не знаат. Дури и оваа нивна вештина, сега тие ја додаваат на списокот на најпосакувани машки квалитети. Ако во 2020 година вие сѐ уште размислувате дека само жената треба да готви, тогаш дефинитивно не заслужувате една модерна жена. Нема подобар начин да му покажете на некого љубов од тоа да му спремите еден од вашите омилени специјалитети.